Првата седница во оваа година на Советот на Обштина Кочани помина во мирна атмосфера, без вкрестување на копјата меѓу власти и опозицијата како карактеристика за последните три. Една од причините за тоа веројатно беше и дневниот ред, на кој немаше точки со чувствителни теми, околу кои вообичаено се развиваат жестоки дискусии. Очекувано, најголемо внимание предизвика извештајот за исправноста на водата за пиење од алтернативните извори, односно од јавните чешми и пумпи во општината, особено во планинскиот регион. А мене посебно ме иритираше состојбата со водата во планинскиот регион. Сите знаеме дека одеме на планина, дури нели да се напиеме убава планинска вода, има луѓе кои што гледаме со одредени туби, таму шишиња си земат за дома, со мисла дека ќе пијат планинска вода, чиста вода. Од резултатите што ги видов во табелите дадени, ниту една чешма или друг извор на вода природен не е исправен, а што е најжално, водоводните мрежи од каде што се снабдуваат населението од селата во планинскиот регион и тие не се исправни. Што е уште па пожално, хемиски се не исправни. Беше упатена забелешка што наместо за водоводите во планинските села да се грижи надлежен правен субјект, одговорноста за нив им е препуштена на председателите на местните заедници, кои не се компетентни за тоа. Наша обврска е како општина, посебно како совет на општината, кој што имаме ингеренции врз јавното предпријатие Водовод. И многу убаво тука е кажано на крајот од овој извештај, дека според новиот закон за води, треба водоснабдувањето да биде покриено од јавното предпријатие кој што стопанисува со тоа да ги снабдува граѓаните со вода. Значи, конкретно кај нас тоа е КЈП Водовод. Представникот на комуналното предпријатие рече дека во моментот тие имаат надлежност само за исправноста на водата за пиење од градскиот водовод, за која има и гаранции, отие во рамките на потребните параметри. Целокупната вода што излегува од фабриката за вода во водоводниот систем во општина Кочани е апсолутно целосно исправна за пиење. Потврда од тоа имаме и верификација од акредитирани и вализирани институции како што се Центар за јавно здравје Кочани, Центар за јавно здравје Институт на Република Македонија за јавно здравје Скопје, сите инспекциски контроли, проверки и ажурирање на ХАСАП системот недвосмислено укажуваат на тоа дека водата апсолутно по сите законски норми е исправна за пиење. Од Центарот за јавно здравје дојде потврда, оти има проблеми со исправноста на водата за пиење во планинскиот регион, посебно од водоводите во тамошните населени места. Бидејќи не е потребно само хлорирање на водата, треба да се одржуваат и водоводните објекти. Има многу технички пропусти во водоводните мрежи, бидејќи не се реконструирани со години наназад. Па затоа треба да стопанисува правно лице. Во овој случај најдобро е КЈП Водовод да преземе одговорноста за стопанисување со овие водоводни објекти. Кочани нема многу алтернативни извори за водоснабдување, единствено Белската чешма е исправна, па апелирам до советниците, до градоначалникот да се преземат некои мерки тој објект да се заштити. На крајот од расправата за оваа точка, советниците едногласно ја прифатија информацијата за исправноста на водата за пиење од алтернативните извори. Исто така, се согласија со заклучокот од Комисијата за здравство и социјална заштита, комуналното јавно предпријатие Водовод да ја преземе ингеренцијата врз водоводните мрежи во планинските села за да се обезбеди нивно стручно одржување и проверка на квалитетот на водата за пиење.